Да ни кажете последни три серии што ги имате гледано. Од турски сум го гледала Seferin Kızı, од англиски Game of Thrones, одамна не сум го гледала, па почнувам одново. А може ли да ни наброиш три светски класици што имаш прочитано? Последно време не сум читала класици. La Casa de Papel, You и што гледав друго, што гледав? Queen of the South. Да ни наброиш последни три светски класици што имаш прочитано? Светски класици, со книги, повеќе шпански книги читам, сега не се баш некои класици, искрено. Не можам да се сетам во моментов што имам прочитано последно. Ај ти помогни, нешто што си читала? Не знам, јас со шпански книги сум повеќе. Па јас така повеќе психолошки книги читам, ама Да, општо вака. Генерално шпански книги читам јас, она по англиски повеќе. По англиски. Три последни серии што ги имаш гледано. Casa de Papel, само, не гледам филмови многу. Може ли да ни наброиш три светски класици што имаш прочитано последен пат, книги? Не, не, не читам. Последни три серии. Game of Thrones, Brooklyn Nine-Nine и Witchers. Последни три светски класици, книги, да ни ги наброиш што ги имаш прочитано. Книги. Ако се важат Анатомија, Гајтон, тога ми само тоа. Серии филмски. Преспав, македонски само сум гледал. Фамилија Марковски и, не знам, Breaking Bad. Може да ни наброиш три светски класици што ги имаш прочитано последен пат? Книги? Не читам книги. Не знам што си гледала. Не знам, Преспав. Sex Education. И Game of Thrones. Arrow гледам. Breaking Bad. Anatomy. Да, Breaking Bad, да. Breaking Bad, да, тоа е добро. Да ни наброите последни три светски класици што имате прочитано. Книги. Светски класици? Ќе ми текне само. Читам македонска литература моментално, пошто ми е за средно. Демонот. Океј, да. Фак. Зашто не ми текнува? Ана Каренина. Ана Каренина. И многу долго време ми треба. Ова е многу awkward. Евгений Онегин. Да, Евгений Онегин. Патувањата на Чайлд Харолд, Странецот, Маличката фадета. Да, буквално имам уште. Сите од Обично ги гледам овие турските серии, многу ми се интересни. Последна, Тажна жена, потоа Огледало, има и некои други, така да не ги набројам сега. Последен пат што сте прочитале од светските класици? Јас сум инаку продавач на книги. Во текот на летниот период продавам во Охрид. Минатата година продадов преку 800 книги. Дали ги читате? Па слушајте, читам. Последен пат ја читав втората книга од Оливера Чирковиќ. И сега читам на Дрини Чуприја, ако ве интересира. Да, мислам, стара книга е, не сум го прочитал, така ја читам на српски јазик. Обожавам, меѓутоа, последно време со очите сум послаб така. Не смеам да ги оптеретувам и затоа избегавам, иначе љубител сум на книга. Жално, еве, ја продавам во текот на летниот период на плажа, иако сите се дојдени на одмор, повеќето од нив носат од дома, ама има и кои што купуваат, сакаат да читаат, ама изгледа и малку и немаат и доволно средства, пошто книгата е, мислам, не е ни ефтина се. За ова време ефтина е, ама изгледа најповеќе со овие социјалните мрежи од кога се појави овие и избегаваат, имаат таблети, имаат преку мобил телефони, читаат, така натака и таа, значи, намалена е, многу е намалено. Значи, желбата за читање книга, нема поубаво од тоа да читаат, мислам така, една во живо книга, една, значи, да се чувствува тоа, самата книга. Друго е да се чита преку таблет, друго е да се чита преку мобилен телефон или најдобро е да се чита живо книгата. Па највише гледам крим серии, CSI Miami, Bones и The Blacklist. Да ни наброиш три светски класици што ги имаш прочитано? Три светски? Класици. Шо знам? Не знам зашо ме запревте, многу брзам, дечки. Јефтен. Извинете. Па албански јас гледам, албански серии. Па Фериде, не гледам многу серии јас. Кажи ми три последни светски класици што имаш прочитано. Не читам книги, не сум од школа. Јас не читам книги, само на интернет јас. Па има бе, има сешто, има жени, има. Narcos, Sons of Anarchy и Queen of the South. Последни три светски класици што имате прочитано? Книги. The Secret, Колекционер на очи и Центар парк. Не бе, не гледаме јас, не бе, кој странски. Не гледате ништо? Не гледаме, не. Гледаме телевизија, ама не гледаме тоа. Филмови, серии, само филмови, Netflix, тоа. Сите филмови кои има. Па Джейсон Стетам, нови филмови. Друго, La Casa de Papel. Да ни наброиш три светски класици што имаш прочитано. Книги. Читаш ли книги? Не читам ја книги. Не читаш. Не. ТВ серија? Не бе, брат. Акција. Како се вика филмот? Сите, брат. Ама, шо га има филм? Франк? Не сум читал јас. Да, и Читаме книги? Не читаме, брат, бе. Каква книги? Friends, Two and a Half Men и How I Met Your Mother. Три светски класици што имате прочитано. Три светски класици? Книги. О, Данте Алигиери Пеколот, Хари Потер, седумте книги и тоа. Фамилија Марковски. Странски гледам ја повеќе. Power има една добра и Наркос. Фамилија Марковски, Преспав, тие беа последните. Да. Да ни наброите три последни светски класици што имате прочитано. Гивер, Хамлет од Шекспир и исто така Макбет од Шекспир. Како беше, Five Child, така, да. Да. Five Child, последно беше и на Новак Џоковиќ книгата. La Casa de Papel или Money Heist, Sex Education и Peaky Blinders. Немам прочитано светски класици. Кој е паметен тука? Ако се важи, имам прочитано три книги, тоа што е Maze Runner, книгите, според филмот. Да, сите три. Може нешто да кажам? Вечер имаме претстава во МНТ, ако сакате дојдете да не гледате од 6:30. Ама ние ќе го објавиме видеото недела. Па добро, пак. Да знаете дека бевме во МНТ. Во април ќе даваме. Во април ќе даваме пак. Можете пак да не гледате. Кој април? Кој датум? Не знам, девети, мислам. Серија. Монте видео, Бог те видео. Првиот и вториот дел, ја, вториот не знам како се вика. Тие ги изгледав серии за фудбал, ја пошто по спортот сам поише, право ти кажам, и дома само спорт гледам. Тие се две серии, трета не ми текнува. Толстој сите скоро сум ги читал, Достоевски сите ми се читани, било која од нив книгата, класик, Шолохов, Тихиот Дон, претпоставувам и он е класик, Сервантес, Дон Кихот, не знам како го рачунаш, и Цирано де Бержак, Едмонд Ростан. Претпоставувам и тие ти се класици. Game of Thrones, Breaking Bad, Arrow се вика една. Ова кој имам прочитано, чекај ми текна. Нула. Ретардиран сум. Имам прочитано нешто. Lord of the Rings беше последно. А пред тоа Sherlock Holmes, а пред тоа не ми текнува. Не гледам серии. Ништо. Добро, книги дали читаме? Сонот на смешниот човек, не е тоа книга, расказ е, Идиот и Браќа Карамазови. А ми смо из Србије, српске. Истине и лажи, немам појма, sad ne mogu se setim, brate. Istine i laži, Tate, to sad trenutno gledam i još jedna, još jedna, još jedna. Три књиге, три књиге, не знам стварно. Благодариме. Ништо. Серии? Па не ги гледам обично ја. Не знам, од сериите од Сител што Мерем го гледав нешто, мислам дека последно, Долина на волците, тоа од новото, на Телма и на кој беше друго едно? Книги. О, само да те лажам. Се со имиња, мислам го прочитав Opus Dei, последното што го читав Opus Dei, тоа за она католичката црква, мислам, во Шпанија. И не знам другите, да ти кажам сега со имиња, па и многу не ги памтам. Friends, онаа како се викаше, Наркос и уште една. Lost. По Волшебното самарче, тоа е светско. Волшебното самарче, Зоки Поки и купив на мајка ми вчера книга, ама не знам, не ми текна. Vikings, пред Vikings You, Mindhunter ќе кажам, не е последна, али сакам да кажам Mindhunter. Као класици, као брат, мене омилена ми е као The Face of Dorian Gray, од као да Оскар Уайлд, мислам дека е така. Тоа е нешто друго, као, нели, Crime and Punishment, тоа као Злосторство и казна, исто така. Од Достоевски е таа. И сега имам од Буковски Пошта. Гледам RuPaul's Drag Race, Sex Education и ова. The Good Place. The Good Place. Па може да ги наброиме вака. Во последен период читам повеќе македонска книжевност и може и тие да се рачунат како класици веќе некои. Така што би наброила Пиреј од Петре Андреевски, бидејќи е класика. Од Кафка, Преобразба или Процес или било која, бидејќи се класика. Пошто го сакам многу Достоевски, а од Достоевски The Gambler, Коцкарот. Ето, три. The Librarians, Game of Thrones и Луцифер. Три книги што имаш прочитано од светска литература? Од светска литература? Момент. Која беше последната, сега? Вака. Леле, ги заборавив сите. Добро. Нова земја, Екарт Тол, Кодот на да Винчи, Ден Браун и која беше последна? Момент да се сетам. Франкенштајн. La Casa de Papel, Наркос и чекај да ми текне уште една, како се викаше. Не знам, не ми текнува. Три книги од светска литература што имаш прочитано. Светска литература што имам прочитано. Не знам, не ми текнува, дечки. Не знам. Серии? Па, не знам дали се три воопшто што ги имам гледано. Ама Friends ја имам гледано. Dexter и Dark. Дали можеш да ми наброиш три книги што имаш прочитано? Секунда. Weibliche Nest, таа е германска книга од Хера Линд, сега моментално ја читам нејзе. Ангелски повик и од Џордан Петерсон исто. Да, 12 правила за животот. Stranger Things, повеќе се анимирани серии, Rick and Morty и Mr. Pickles. Три книги од светски класици што имаш прочитано последно? Последна книга дефинитивно би кажала дека е Колекционер на очи од Себастијан Фицак. Луцифер, Шерлок и Менталист, The Mentalist. Три светски класици што имаш прочитано последно книга? Класици? Ме заеба, брат. Чекај. Од Алберт Ками ја имам Ориент Експрес и 1984 од Џорџ Орвел. Не гледам серии. А три книги последно што имаш прочитано од светски класици? Светски класици во моментот не, фокусирана сум на студирањето. Breaking Bad, Game of Thrones, House of Cards. Три книги што имаш прочитано од светските класици? Ништо. Јас си ги гледам Friends, number one, Criminal Minds и New Girl. А три книги што имаш прочитано од светските класици? Уф, чекај се вака. Како Достоевски тие некаде? Добро. Идиот од Достоевски, Злосторство и казна и од Достоевски и Ана Каренина од Толстој. Friends, How to Get Away with Murder и Big Bang Theory. А три книги од светските класици што имаш прочитано? Учам. Три што имаш гледано последно? Три серии. Grey's Anatomy, House of Cards и Lucifer. А три книги од светските класици што имаш прочитано последно? Три книги: Инферно, Ден Браун, Кодот на да Винчи, не знам, биди и мој од Тана Бучевиќ, ама она е локално.